спреми да можам и сам да веслам во со кајакот. Овдека беа, да речам, загревањата пред да веслам. Така да убаво си поминавме тие 10 на 15 дена колку што бев со кајакот дел од подготовките. Еве како тоа изгледаше. Така, како наутро во 6 сатот си одев. Мирно, немаше гужва, дека летно време, знаеш, инако. И ова се случуваше квалитетно со. Па види во натпревариве, значи овие што се нормални натпревари во кајак светски олимпијади имаат не многу често, али често светски првачи кои што имаат хендикеп, на пример, имаше еден американец Грег Бартон, олимписки победник и светски првак беше, кој што имаше проблем хендикеп со нозете. Значи во кајакот не проблем е, али не голем. За да значи и постигнете да тоа доказ дека може да се достигне да, резултат. Врни резултат. Точно. Олимписки победник беше. Американец Грег Бартон имаше пример од едно детенце од Аустрија исто со како ги викаат од колено до долу со две протези беше. Од Аустријанци во Романија и тоа второ место, но солидно место, не солидно, него одлично. А второ место со протези. Не е мала работа. Не. Добро. На многу натпревари си биден, надвор одржавава. Овде чуѓаме на слика регате интернационале Дупас де Калиас. Не чуте како што пишува, разбираш? Па де Кале, тоа е во Франција. Северо како е да северо западна така не дека Франција. Па дека ле, овде се капши дека ладно, а? Шо ладно? Тоа е зима, тоа е прв, значи тоа е прв официјален надпревар во кајак. Да масовен во годината. На зима. Во годината. Тоа е последниот викенд на јануар. Се одржува секоја година. Регатава таа па дека ле, каде што имаат учесници од негдека 30-тина држави, од три континенти. И има негде околу 700 надпреварувачи, стално пријавени. Во секоја категорија има негде околу 50-60 надпреварувачи. И успех голем е тука да се пласираш меѓу првите 10-12. На таа регата, значи тоа е показател за работата во периодот припремен од октомври до јануар. Имаш добра проверка на подготвеноста и на работата што си работал, дали си сработал или не си сработал. Значи нема да стане зиме, лете мора да се работи. Зима најмногу се работи. Зима, во, да. Мислам, обемот на работа е во зима. Темелите се фрле зима. Почнавме на почетокот, не кажавме едно сет, дво сет. Овде сме на дво сет, например. Да, сме и тоа двајца. Седиш, седна в тројца, и ми кета, бе, кај седиш на дво сет? Да ти некој полица е си казна. Не може да знаеш, извини, дечко, казна. Да, 300 евро. Четворо сет. Четворо сет има, дво сет, четворо сет и едно сет. Исто во канун, едно клик, дво клик. И четворо клек, тоа е а и со канус, дисциплина. Со... Клекнат. Мислам, веслањето во кајакот е седиш во седечка положба, а во кануто е... Во... Кану е потешко? Речи. Потешка е техниката, да, на кану. И обично спортистите во кану созревет, кога еден кајакар, да речем, ја совладува техниката за 2-3 години, значи технички да веслат исправно и добро, кануистите им треба туш една година, две плюс. Така, ти си претежно кајак со кану? Не, сум кајак, веслам кану, ама многу редко. Така. Редко. Кану поек индијанци ве се за, по зезање. Зашто да клечам, кога може да седам? Ама да. Не ме казнал никој. А и плюс мора двајца да биде и не дај Боже да е тој напред. Лошо е да си напред во кану двајца, а па, па. Сега клечна. Се, еј, биде лоши време ја се сега. Све појке и појке перови кој шо има, ни кану ќе се види, затоа може унгарците загина. Не загина, јас они, јас ето има фис. Не бе загина, значи си изгубио, ендуш му реков на едни моторче да има некој загинато за ендуро, ти е нере, фала Богу тоа сега не, абе изгубено, не е тако загинење. Јас поклицки кажу, ти ги најде ти унгарците, море? Не ги најде, тие ме најдува. Тие те најдува? Тие ме најдува и дојдува по некоја препорака од луѓе кои што. Кај лутале кој не е нормални поведе? Види, кој чудам, јас на такмичење, носам стално рекордни материјали. Ама кој ќе ги донесиш да вестет, речи му, врекајте се за еден ден, не три дена. Тоа, ама, тој му кажа, ама не види, разбира. Баш тие тоа го сакат. Значи, тие сакат да излезет од дома, што рековме пред малку во еден без жени.
Bežini i da odet, da odet tamo kada ću svaki. Ne bi nek si uđiva, da treba sada šala nastana, se krije na toga džive, ću so pravo, gledaš ti kola, parkirano čovjek, koji reče, vidio neka trojica, odnosno pet duši, to trojica vidio, najavija trojica se izčezna, najdeva pet duši. Postapката беше од нашата полиција беше исправна. Исправна е потолно, нормално. Во секој случај, ама брзо се слушнав со командирот на езерскава полиција, баш така случајно испадна. Другиот ден, значи, јас како денеска со нив разговарав, се видовме, поправивме муабет, какви планови име за следниот период. И ми кажа како ќе вртет каде ќе одет. Не, добро, тоа може да е тоа. Му кажав на командирот, во рете постапкава само, не секирајте се ногу, луѓево, тоа им е шемата. Значи, тие се дека може лива, да не дека со шатори обтегнати. Така, може да тоа веќе не е наша работа, може да треба така некој али, да дојде да се пријави, дали али, го капетанија, дали она. Значи, вака, сакам да се надополнам малку. Ако да не... Она што ме бендиса, сори сте, ние сме нонстоп во комуникација. Она што ме бендиса како негова иницијатива, после тој настан, беше токму возможноста на Охридско езеро и на другите наши езера да се организира и тој вид на туризам, ама да биде контролиран, така, организиран нормално. И така натаму. Аристе за тоа има, да не речем, најголемо искуство и по тој основ, како што пред малку спомна, каде и да оди, носи рекламен материјал и веќе спонтано се заинтересирани да го посетат, да посетат и Македонија и езерата наши и од неговите колеги, да речем. Нели? Имат интерес, само треба малце да се поработат на таа тема. Нормално, не можеш така се да. И за секоја работа и во се. Ама и ова пак да не се случи и друг пат, ме разбирате. Значи, имат капетани, имат езерска полиција, добар ден, сакам да извртам таму 2-3 дена и знаете кај човекот е на таа локација и готово. Вака, ми е малку сме, са, во тој поглед, да речиме, околу тој вид на туризам, уште сме назад, за жал. Да. И мислам, баш со овие потези сега да се развијат и та врста на туризм. Значи, маратони... Шо појке туристи, то пува. Маратони во смисол такмичарски маратон, туристички маратон може да се организират со етапи и така на така. За маратон, после рекламите ќе правиме моја веќе, сакам тука да те чепнам за тоа околу езеро, за Иднина, да. Други планови. Миле, сакам да го прашам, активен е нон-стоп на појке полиња и са како се организираш, најдвижу време за све. Тука си Скопје, Приле, Пекин, Катина, немој човек рада ти го нај. Секој човек, секоја индивидуа, значи, ако има зацртано некоја цел своја, многу лесно му е и да се организира. Имав прилика да во последната моја активност бев на една обука за презентер и промотор на одредени литературни дела и така натаму. Она што таму меѓу другото не научија е дека и лош план е подобар од никаков план. Така да тоа е, како да кажам, онај главен мотив меѓу другото за мојата организираност во сите тие активности. Јас на сите мои патувања што ги правев, за кои што јавноста е запозната, имав една порака и едно мото. Пораката моја беше дека, и се уште се разбира, дека силата не е во мускулите, туку во мислата, во мозокот, силата иди однатре. Моето мото е движи се. Така да со тие две мои пораки, мислам дека се е кажано. Што се е кажано, кај тебе и докажано. Движи се и да. Не движи се 9000 километри. Тук е заведе. За Пекин приказкава Трна, па стигна до негде, па... Значи, првата моја иницијатива беше за Атина 2004 година. Спонтано се тоа се случи со моите пријатели. Добив поддршка, се разбира, пред се најмногу и од своето семејство. Керката тогаш имаше 13,5 години, тргна со мене за Атина. Спијавме во шатор. Тој ке те прашав, како са мора некој да те прати со кола, со мотори? Да, тогаш тргнахме со собствено возило, позајмив една товарна приколка за да ги
прибериме стварите што ни беа необходни, опремата. И така тргнавме, спонтано се тоа се случуваше. Имав од мој близки забелешка дека еден ваков настан, за да се организира успешно, треба подготовки од најмалце 2 години, односно барем 1 година, а јас тоа го направив за 2 месеци. Спонтано беше онака, да. Добро, не е мало, значи, трна од 3 репи и стигна до... Да бидам искрен за Атина, ни сам не бев свесен што ми се случува. Нити мене, нити на ќерка ми, нити на двајцата мои пријатели, докторот и тренерот, Горан и Тони, кој што беа со мене. Прилепчани се Горан и Тони? Да, прилепчани. Да ги поздравиме Горан и Тони, да не лепче двака така. Да, да, да. Утре ќе поменам прилепка и да. Рече, добро ве, Милета, нас не поздравим. Да, да, да. Да. Значи, прво има голема верба во мене, тие двајца мои пријатели, ми помогнаа максимално колку што може и повеќе од тоа. Керкава нормално ми беше морална поддршка, но што се случуваше попат? Прво и прво, ние немавме организирано, односно дефинирано одобрување од Грција, дека ќе ми обезбедат полициска придружба од граница до Атина. Нема за по автопат да се пише. Да, автопат. Ама за среќа моја и наша, кога пајдовме во Гевгелија, седевме со една моја драга пријателка, еве и не за да ја поздравиме, Ватрослава од Гевгелија. Позад до Гевгелија, ето така. Баш планирав Гевгелија да наминам после недела две. Чуваме заедно. За полгода си поминиме. Зашто не? И седевме, се дружевме вечерта така, ме прашувам, вика, средено ти е за во Грција? Не, викам, ништо утре кој ќе пајдеме на граница, ќе бараме. Како ве ќе бараме утре? Абе, шо да бараме по автор? Па ти е 120, гледам, знак 120, турам 120. Да, да, да. Абе, вика, тоа треба протоколарно едно друго. Сега, вика, па чекай малко. Му се јавува на дежурниот капетан, одговорен началник, не знам што, на полицијата од граница, на грчката полиција. Или царинг, не знам што беше. Доаѓа човеков за 15 минути, ке шо бев. Ма вика, вака и вака, брат ми сака да оди за Атина со количка. А бај, вика, не ме зафркавај. Абе, озбилно, вика, че оди само, дај нешто, каква треба протоколарно полиција, попа да го обезбеди едно друго. Стварно, вика, се чуди? Да. Нема проблем, чим е таква работата, вика, ја сутре во смена давам извештај, смената кој ќе дојде одма ќе го прифати, за кратко време ќе завршиме работа. Тоа кратко време, 2 сати траеше на граница, чисто на формалноста да ја обавиме, ја завршиме. Тука исто сакам да му се заблагодарам на мојот драг пријател од Прилеп Тони од Дени Мебел, кој што максимално ми даде целосна поддршка од она како спонзорство. А во истиот момент беше дојден тука за да појди во Солун кај негов пријател и партнер. И кога за крај ни побараја да гарантира некој од Грција, грк, за нашето патување, мене ми текна дека тоа може Тони да ми го среди. Тони беше веќе надвор во дворот пред Царинава, влезе внатре, му се јави на пријателот, веднаш полиција го исконтактира за 15 Супер. Минути, ни дадоја полициска придружба од граница до Атина. И поминавме. И колку Супер. Време е, тоа ми беше добро искуство за да се организирам подобро за следните добро, активности. Сар. Нормално е тоа првпат, да. А колку време требаше? Значи, тогаш патувавме 18 дена од Прилеп до Атина и поминавме 704 километри. Со количката, јас напред, полицијата по мене, нашето возило беше за логистика, топ си по мене. Ти напред сите за тебе, пак прво да. Место. Да. А валда ти. О, 11 вечер. Абе, много моја беджи се бе прилепчани, бе, бе, дамо се с неви. Абе, па уште кој чесна со служани бе заедно. Но бързо ти вали, да? Тоа е исто како вике, со жената најбе да си наш заеднички јазик. Ти да молчиш, та да зборви да. Мирна гла. Одреджија му ја ува дека впрочем време е за реклами. Ние тамам да ги натерам со сила гости да го допијат кафето и продолжиме со муабет. Останите со нас, зашто немате по паметна работа. Пијанството од виното убива и природува.
Пријатна е смртта која обезбедува, но уште попријатен е животот. Ал-Акхтал. Голдка – божество. Приказни за виното. Дали постојано ве шокираат високите сметки за електрична енергија и се прашувате зошто храната го губи вкусот? Се ова сега може да биде минато. Ви ги представуваме Inox садовите од братство Охрид. Штедат енергија дури до 70% како резултат на дуплото дно изработено од специјален алуминиум кој што рамномерно и брзо ја распределува топлината на зидовите од садот. Да направиме една споредба. Кај овој обичен сад, дебелината на дзидот е 0,3 мм, дебелината на дното е 2 мм. Материјалот на дното е изработен од чисто железо и има спроводливост 4 пати помала од алуминиум. Кај Inox садовите од братство, дебелината на дзидот е од 0,8 до 2 мм, дебелината на дното е 7 мм. Материјалот на дното е алуминиум со чистина од 99,9%, кој е најдобар спроводник на топлина. Братство садовите се изработени од најквалитетен Inox 1810 со сертификат за квалитет, издаден од овластена Европска лабораторија. Не чекајте, со инвестицијата во Inox садовите од братство Охрид ќе заштедите многу време и пари. И најважно од се, ќе го зачувате вашето здравје и здравјето на вашите деца. Inox садови, братство Охрид. Традиција, квалитет, економичност, трајност. Ефтин, поефтин, денар дисконт, најефтин. Домати по цена од 49 динари за килограм. Денар, средство за мијење садови од 1000 милилитри, по неверојатна цена од 37 денари. Инстант освежителен напиток Vita C со вкус на лимон и портокал, 500 грама, по цена од само 99 денари. Битолско пиво, 1,5 литар, по цена од само 66 денари. Повелете, ве очекуваме во нашите маркети во Капиште си Влај. Денар дисконт, добар дисконт. Штом те бара директорот, Ани? Главица моја, името ти е љубов. Ајде бе, Гоце, шо напреј? Епа, касно се јавуваш. Директоре. Ајде, седи ти се стопри пивцето. Ајде. На здравје. На здравје. Битолско пиво. Пријател на пријателите. Одиме на продолжен викенд. Три дена за 1000 евра. Јас, мојот сопруг и нашата принцеза. Со авион и во супер хотел. Супер. Супер. Таму ќе спиете на супер душеци. Кога ќе се вратите дома, ќе спиете на душекот од баба од 150 евра. Заменете еден викенд со квалитетен душек за следните 10 години. Промени го својот живот. Инвестирај во квалитетен кревет. Инвестирај во твоето здравје и здравјето на твоето семејство. Третина од твојот живот го поминуваш во кревет. Со душеците и креветите од Нена ќе се будите наспани, без никакви болки во телото и со многу енергија да го издржите целиот напорен и стресен работен ден. Нудиме индивидуално решение за секого. Добре дојдовте во Нена, од денес и ваш сигурен партнер. Уживај во сонот. Повелете, посетете на во салонот спроти главна пошта на почеток на булевар Партизански одреди. Агрипро јајце. Висококвалитетно и безбедно еко јајце. Контролата и екологијата се нашата задача, а вашето здравје е нашата цел. Еколошкото не е веќе модерно, туку необходно. Еко јајце. Агрипро. Фурна Дима е компанија со 30 годишна традиција. Од мала фамилиарна пекарница, денес представуваме компанија која е една од лидерите во Македонија во одгледување, складирање и преработка на жито, производство на мелнички, пекарски и сладкарски производи. Со постојана надградба, создадовме една целосно заокружена млинско-пекарска индустрија, во чии производи се чувствува синхронизацијата на традиционалните рецепти и современите технолошки достигнувања. Во склоп на пекарницата, денес работат погони за производство, и тоа, погон за производство на леб, погон за производство на специјални лебови печива, погон за производство на сладки, погон за производство на премикси и адитиви.
Нашата стратешка пределба е одржување на високиот квалитет на производите докажан со HACCP системот и системот за управување ISO 9001-2008, како и интензивирање и проширување на пласманот на производите на македонскиот пазар. Од нива до трпеза, фурна Диме. Никој со прст не мрда за нас. Баш ме гај, се опропасте, се што работеше, одиде по стечај. А ние, не оставија на улица, имам уште 2-3 години до пензија. То ке работам сега јас. Кој ке ме вработи мене? Ние, 7 души сме под еден покрив. Једен работа не може да си најде. Синот по нешто ќе поработи. А ја со 3 внучиња, за чоколаду немам да им купам. Од социјално не се живе, за што попоро парите да ги дадам? Можноста за вработување е пред вас. Владата на Република Македонија обезбеди 1600 работни места во јавниот државен сектор за следните 4 категории на социјално ранливи лица. Прва категорија. Долгорочно невработено лице кое повеќе од 10 години во континуитет е без работа. 400 лица. При вработувањето на оваа категорија на лица ќе се применуваат следните критериуми. Приходи во домакинството. 40 бода за лице од домакинство со нула приходи. Години на невработеност. 40 бода за лице кое најдолго е невработено. Години на стаж потребни за стекнување на услови за пензија. 20 бода за лица на кој се потребни најмалку години за да го исполни условот за 15 години стаж за право на пензија. Втора категорија. Лице од многодетно семејство. 400 лица. При вработувањето на оваа категорија на лица ќе се применуваат следните критериуми. Број на деца во семејството. 40 бода за лицето кој има најмногу деца. Приходи на домакинството. 40 бода за лицето од домакинството со нула приходи. Самохрани и еднородителски семејства. 20 бода. Трета категорија. Самохрани родители и еднородителски семејства. 400 лица. При вработувањето на оваа категорија на лица ќе се применуваат следните критериуми. Приходи во домакинството. 50 бода за лице од домакинството со нула приходи. Број на деца во семејството. 25 бода за лицето кој има најмногу деца. Години на невработеност. 25 бода за лицето со најмногу години на невработеност. Четврта категорија. Невработено лице од семејства каде нема ни еден вработен. 400 лица. При вработувањето на оваа категорија на лица ќе се применуваат следните критериуми. Приходи во домакинството. 40 бода за лице од домакинство со нула приходи. Број на деца во семејството. 40 бода за лицето кој има најмногу деца. Број на членови во семејството. 20 бода за лицето кој има најмногу членови во семејството. Апликациите потребно е да се достават до писарницата на јавното предпријатие Македонски шуми на улица Перонаков број 128. Рокот за пријавување е до 22 јуни 2013 година. Огласот е објавен на веб страницата на јавното предпријатие Македонски шуми. Проект на Владата на Република Македонија. Намалете го чувството на подуеност со Активија. Распродажба на секаде. Ке одеме ли? Оф, се чувствувам како балон. Ја пробали Активија за пиење? Можеш да ја носиш каде сакаш. Само Активија содржи ексклузивен Bifidus Acti Regularis и помага во подобрување на варењето, вклучувајќи го и чувството на подуеност. И на вистина функционира. Отсека збогум на чувството на подуеност. Активија за пиење. Кога се чувствуваш добро однатре, тоа се гледа. Специјални аутлет цени и попусти на целокупната мебел колекција во салоните на Југо Експорт Стил. Како подарок со секоја кожна гарнитура, добивате релакс лежалка или фотеља гратис. Со секоја спална соба или кревет со механизам и латофлекс, добивате анатомски перници гратис. А за љубителите на врвниот италијански дизајн и квалитет, специјални попусти од 20 до 50% на целокупната колекција на Миото, Калигарис и Алф. Повелете посетете не. Југо Експорт Стил. Имам цел. Имам стратегија. Имам мој брокер. Мој брокер. Заедно до целта. Ни
Носталгија, традицијата продолжува со стил и со вкус. Не дозволувајте вашиот долгогодишен труд и големите вложувања во земјоделието да останат незаштитени. Само за вас, Винар Осигурување подготви ексклузивни пакети за осигурување на посеви и плодови, единствени на пазарот без франшиза и со вклучен ризик поплава и пролетен и зимски мраз. Со секоја полиса следува подарок и достава на полисата на рака. Информирајте се на телефон 02 15 999 или кај вашиот локален агент на Винер. Со Винер Осигурување, секогаш добивате повеќе. Ви треба одмор од стресното секојдневие? Апарт Хотел Ви Берово е вистинското место за вас. Сместен 1000 метри надморска височина, на 5 км од Берово, во раскошот на боровата шума и цветните ливади. Апарт хотелот е комфорен и модерен, поседува 9 апартмани и 3 студија. Љубителите на спортот и рекреацијата имаат на располагање терени за тенис, кошарка, мал фудбал, ракомет, одбојка и сервис. Обезбедени услови за лови риболов и планинарски патеки од 2,5, 5,5 и 27 км. Вие имате право на кислород и космичка енергија. Повелете во Апарт Хотел ВИП Берово. Подарете со љубов. Најдоброто од Донија специјално за вас. Мешавина од чајни колачи во луксузно пакување. Врвни домашни колачиња, Сандеј и секој ден е празник. Ето така, телефони, фейсбуци, гости, прилепчани, стружани, микрофони, свезе во ред. Имам табиет микрофонов да не го клам и си зборувам јас. Како сте, шо прајте? Леле, како ми помина време во брзо, миле, ногу му абеджи сте вие прилепчани. Еди, да. Плус и стружани ве и... Ако убо е, имаме поздрав, да не ги читам пораки, голем поздрав. Браво, значи, за двајцата, за успесите, да. Секое поле. Сега и на... Е, чека, чека, трето место за Магдис и за Чурковска. Кај на Мирни Водина? Водина. Која Чурковска? Черка ми. Шо стори в тебе? Кој па... се? Черка ми, ти кажав пред... на... во најавата, значи, традицијата си од татко продолжи. Ми, јас, па черка, едната, па и двете, јас ла едно време. И малата се откажа да после... година дена, а големата продолжи и стигна до олимписки кандидати. Да. Беше неколку пати на светски првенства, јуниорско и сениорско, и беше, значи, некој 5-16 годишна возраст во тој период, и стигна до полуфинале, тоа е негде меѓу 27 во светов. Браво. На... Ба, ја очитам за Паскали Чурковска, Магдис надежи на Мак Кајакот. Да. Шо е многу се паднат Кајакот, што неам охлин нешто, се мачи Струга, другиве градови. Не, токму заради тоа што е паднат Кајакот, јас ги правам овие напори, по, значи подвигот што го направив, значи една од целите е да се промовира, да. Така, не мора тоа Хриска, значи имаме Дојран, може имаме во минато, Дебар. Во минатото во Македонија, значи во овие години кога бевме ми активни спортисти, државните првенства, односно републичките првенства тогаш на ниво на Македонија беа со 13 до 15 клубови. Значи во Македонија имаше клубој, во Скопје имаше 2-3 клуба, од Дива вода и да е на Мирна вода се надпреварува, Дебар, Берово, Дојран имаше едно време клубој и Македонска Каменица и така натака. Добро, Дојран, Плитко му езеро, но има 200 но фаштано и... Да, и зато брзо се откажа, и тие нешто така кратко беше и Кајнев. За сега да паднеме на некој ниво, сигурно ова не било ниво 55-та година, ова кога татко ми бил таму на некој... Колку клуба имаше?
Сега што функционира три клуба. А и тоа функционирање на значи сосила нешто. Не е замашало. Не е замашало. Ајде ова нека еден ето апел мол да се активират. Ама ево имате слушнато вие нешто за кајак нешто да во новина да сте прочитале државно првенство или нешто имате слушнато. Немам, зео сам гледам ова не знам од која година е од Темпо. Јуниорски шампион. Ристо Чурковски ученик другог разреда. Никој не стори ма завршено. Втора година му рекој тја да јас осма сум. Втора, ме тоа беше втора, со до четврта иду. Значи јуниорски шампион беше во бивша Југославија тогаш во втора година. Да бе, како што кажам, значи од не ова така пиши во вестник јас. Во периодот од 74-та до 90-та година бев и јуниорски и сениорски првак на Југославија повеќе години. Учесник на универзијата, кандидат за олимпијата, во Сеул не отпатовавме во двосет, односно во четверец требаше да весламе со уште двајца, еден од Шабас, другиот беше од Панчево. Не знам дека отпоставија со Каков, Абер не јам, не можеме се да знаеме, така? Да, така имал сам. Ама од Муавец, со Лјугеч, со она викет на времето, за двоец, она, двосет, како викет, што се сезам јас, двосет, она, ако ќе виделе во бивша Југославија, пак ќе спомнам дека голема конкуренција. Викале идат машината од Македонија, бегајте. Точно. Сте биле многу јаки. Така, и дури во класа ваша, ако ќе сте биле вие пријавени ка ќе се натпреварувате, бегале во друга класа да се натпреварат, знае дека нема шанса. Тоа беше периодот од 85-та до 90-та година, во кајак двосет со партнерот Дурацовски. Бевме апсолутни државни прваци во двосет и на 500.000 метри. Правиме муабет за ексију просторите. Да, да, да. Не знам со години ве сум да 86-та година бевме балкански парваци. Мал бев. 87-ма бевме учествувавме на универзијата во Загреб, тоаш беше многу популярна и стигнавме до финале и во финале бевме и на 500.000 метри 6-то место. Го освоивме на универзијата. Добро е тоа. А чека се, ова имаше на кратки стази или на долги бевте појак? Ова е на спринтот ни лежеше појче, на кратки. Тоаш најкратко беше 500 метра, за жал немаше 200 метра. Сега има ти 200. Како сега што има да. Имаше 200 парампарчи. Да имаше 200, мислам дека ќе бевме супер. И уште први. И сега во склопот на околностите во животот мој, значи јас веслав до 90-та, па прекинав бизнис, фатив, па успешен бев во бизнисот до 94-та, 5-та година. Пак се врати во кајакот 95-та година, видов некои млади деца кои што тренираа со тренерот Дуко Ристовски кој што е сега во Америка. Нешто сака да направат, ќе одиме, не одиме на светско првенство. Тоа значи беше дали ќе одиме или нема да одиме, првото светско првенство на кое што би учествувала македонска репрезентација после самостојањето. И го возможив тоа со спонзорство. Значи јас во тој период добро работев и можев да си дозволам и да спонзорирам. И овозможив учество на нашата репрезентација во Германија за прв пат, значи, да учествуваат на светско првенство. И многу ни беше битно, и тоа е како и сега, да се виори знамето македонска тамо, да се спомни Македонија како држава, дека е учествува, дека е активна и во спортот, и во кајакот овде. И целта на целата работа беше да се пак испромовират кајакот во Македонија, дека се уште е жив и постои. Имаше интересна промоција околу езерото за прв пат, значи. Не дека некој друг не може да издржи, ама ето те текнал на 50 години, си вика со како вртам околу езеро. И беше интересна атракција, успешно, не е лесно. Колку време го вртеше? Не е лесно, затоа и нема тоа уште, никој не е јавен се. Колку време го вртеше езерото? Езерото е околу 98 километри. Жанко, вака види, ми е Тарнавме Сабајле, значи, планот кој беше објавен пред маратонот, беше стартот во 8 часот требаше да се трнити, да се планиравме не дека кај 5-6 сатот после ручек да стигнам, со тоа што ми не можевме да предвидиме какво ќе е времето, затоа ми го ставивме максималното време, так, кое што би било потребно за да се направи работа во најтешки услови, значи која би биле брано и така натак. За секој случај, значи на чамците што ме пратеа мене, имавме ставено и два, уште плюс два кајаци за дива вода еден беше, значи така од поголеми браној, го менме в чамецот и че бе ставам. Значи нема тоа откажување? Ја бев решен, а Луја да имаше, јас
To će da napraviti. Ja sam tako, nemaše, trli, negdje mora do kraja. Mesto za da se barat mana neko, pa da se otkažimo od te rabote. Znači, bef rešen po svekoja cena da ovo napravim to, nezavisno kakvi će biti uslovite. Normalno, ovo teški uslovi, poteško je da ovo napraviš to, poveće energija trebi i tako na tako. Za sreća, mene mi se pogodi vreme to denta, beše baš perfektno za veslanje. Ezero to beše mirno i aktivno veslanje imav, ne celi 7 sati, znači 6 sati i 50 i nekoja minuta. Štoper mi beše olimpijec od plivač od Struga, Mihajlo Ristovski, znači isto istaknat sportist. Во екипата имавме исто новинари од повеќе пишани медиуми и телевизија, кои што го пратеа настано, жири имаше кои што ги бележеше да речеме настаните во текот на трката. И во трката, пардон, на добро, навигација по трки, трката. Настанот и релативно брзо го завртив кругот околу езерово, дури сам се изненадив и од состојбата во која што на крајот завршив, имав право да ти кажа уште бајджи енергија за да направам уште некој 10 на 20 километри сигурно плюс. Убаво не ти текна лошен круг да свртиш. Бе како ве како ве залетам. Тоа е кога се залаваш ми кажеш, а уште но круг. До Радожда на риба ќе ми се мови скапнати со пенти со кајчинава. Новинари ама ли се застане жити све. Е сега, значи целта на тој маратон промоција таа од Подвиг што го направив беше да се, значи да се станет езеро.